What we do here is go back, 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 back. Добро утро на сите и добродојдовте во ново видео. Сега во моментов е, сега ќе ви кажам точно колку. 5:26 минути. И рано на сабајле. Го почнувам денов волку рано, затоа што денеска за мене е недела, каснат влоговиве малку. Денеска за мене е недела и го знаете, не знам дали го знаете, го знаете сигурно, Роб се вика човекот, со него трчав минатиот семестар. Имавме едно големо трчање на плажата и после тоа трчавме на друго место. И па сега се договоривме пак. Уште е темно, е, уште е темно. Сега се договоривме пак, се чекаме во 5:30, возиме накај плажа и голот ни е да фатиме изгреј сонце. Е, сега, јас немам трчано толку многу како што трчавме тогаш, бидејќи тогаш испадна над 22 километри, стварно не знам колку беа, али повеќе беше од полумаратон. Јас од тогаш немам трчано толку многу. Имам два-три пати трчано десетина или 15 километри, но немам трчано толку многу. Така да, ќе видам како ќе биде, мислам дека ќе издржам, и он мисли дека ќе издржи. Крај краева и да не, ќе као предосеќаме, па ќе позастанеме, ќе направиме пауза. Се чекаме во 5:30 на овој паркинг овде. А го нема. Уште не е дојден. Are you ready? Morning. Morning. This is not morning, this is night. The birds are asleep, dude. Цела работа со ова станување рано е што не ми се станува воопшто рано. Као човек сум што се буди секој ден во 6 или некогаш 7 кога ептен ќе дојде работа, ама волку рано не ми се станува во 5 сат. I was just telling everybody how you get up every day at 4:30, right? How do you do that? Discipline. You just do it. The alarm goes off and you get out of bed. Okay. Would you recommend that for everyone? No. Why not? Because you have to be crazy to do that. See, I want to wake up at 4:30 in the morning, so. I like this car, Infiniti. We don't have it in Europe. Oh, Infiniti's? Yeah. Is it an American? Yeah. I think so. You ready? Yeah. You have everything? Think so. Come on up, follow my lead. I might be crazy, don't mind me, say boy. Let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Пуштивме плейлиста од 80-тите и се слушаме музика од 80-тите. Okay, are we going? Alright, bro. Come on. Come on. Се префрливме на плажа. Dude, it's wet! Станува се поубаво и поубаво. Се поубаво и поубаво. 70 times as big. Huh. Do you see that thing that's walking into the water? Yeah. What is that? It's a sandpiper. Whoa. What do you have to say right now? Let's keep going. How are you? Is it okay if I pet him? Aw. How you guys doing? Hi, little fella. So cute. Aw. What? Oh, okay. Have a good day, guys. Have a good day. О, кондензација. Убавината во тоа да трчаш на сабајле. Скоро 2 сати во нашето трчање. Имаме кладба, ако еден од нас успее да фати од овие пеликаниве, 5 долари добива. Нема шанси, нема шанси. Нема шанси. Мала пауза да направиме кај овој мост. И видете како има као пролаз и магла понатака, не се гледа што има. Иако јануари, има по некои луѓе таму, видовме, што сурфаат, така што сигурно не е водата поладна од Охрид. Во вакви моменти почнуваме сите со цитати. Цитати што ни инспирираат и други ги напишаа. Are you getting a picture? Изгреа сонцето, официјално изгреа. I'm talking to the people. Woo! Woo! Чао, плажа, ќе не надостигаш. Yeah, the sand is slowing me down. Ене ни е колата. Зајде овој. Роб! Минатиот пат колата ни беше таму и мислам дека мисли дека колата ни е таму. И не се врти позади зашто трча брзо. Во моментов е 7:50. Немам поим колку имаме истрчано, но еве го, се враќа. Е, заборави. Заборави дека колата му е тука. Многу ми се свиѓа какво е сонцево овдека и како е магливо. Уште не е спуштена маглата од сабајле. Бидејќи двајцата сме многу загреани во моментов, од нас излегува паре, а не знам дали може да го видите ова. Чадиме и двајцата. Look at this, man. There's so much steam coming out of here. Ready to go back? Само што завршивме со трчањето и полека сега возиме накај дома. Сонцево е преубаво. Dude, look at the sun. That's beautiful. I'm blind now. Најискрено сите ви препорачувам што сакате да трчате, пробајте да трчате на сабајле, затоа што ви го почнува денот и едноставно, what do you gotta say about running in the morning versus running in the, like, running at night? Okay, so running in the morning gets your metabolism up. You know, you got the heart rate up, and then you start your day, get your day motivated. Искрено преферирам на сабајле кога би бирал, али не може секој што да се одржи затоа што има обврски, школа. What's up? Just listening to you talk is amazing. Can you understand something? No, I can't understand anything. 8 часот и се вратив назад, само што ме остави. О, ми се осеќа малку така целиот као згрбавен. Затоа што седев му кола, од ладно на топло, од промена, од... Фала ви многу што го гледавте влогов, се надам дека уживавте во него. Ако уживавте, обавезно ставете едно лајкче. Ако немате ставено subscribe до сега, ставете subscribe, се трудам да ставам секој ден видеа. Исто така, во description ги има сите мои социјални мрежи. Ако сакате да ме видите на Instagram или на Facebook или било каде. Секаде, не знам шо ми е. Се гледаме утре со ново видео. Чао.